Македонија мора да им овозможи на своите граѓани квалитетни, ефикасни и достапни за сите јавни услуги. Тоа е суштината на една добро организирана држава. Граѓаните се жалат дека многу тешко ги завршуваат своите обврски низ државните институции, дека тешко доаѓаат до информации, дека е мал бројот на шалтери, дека мора да излезеш од работа за да си ја завршиш обврската, а дека трошоците постојано растат. Затоа имаме план тоа да се промени. Имаме план секоја институција во која граѓаните ги остваруваат своите права да работи во две смени и да овозможи услуги за граѓаните до 20 часот секој работен ден.